Државата е должна да обезбеди чиста животна средина, но што направи ти за да го подобриш квалитетот на воздухот? Високата концентрација на PM10 и PM2,5 честичките предизвикуваат сериозни заболувања кај луѓето, а особено кај децата. Бројни студии покажаа дека аутизмот, АДХД, односно синдромот на дефицит на внимание, хиперактивност, се должи на аерозагадување, но исто така она што најмногу ме загрижува е тоа што веќе бројни студии покажаа дека степенот на интелигенција, коефициентот на интелигенција драстично опаѓа, драстично опаѓа кај деца кои што биле изложени на аерозагадување за 1 до 5 поени. Многу порано ќе му се јават кардиоваскуларни заболувања, особено во првата година ќе има многу почести респираторни инфекции и заболувања, зголемена стапка на алергиски реакции, дали е тоа синузит, ринит, алергиски, дали е тоа вклучително астма.